Под закана за комплетно уништување на свеченото отворање на фестивалот Браќа Манаки, денеска во рамки на седницата на Советот се одржа Комисија за јавни и комунални дејности, со единствена точка на дневен ред, истата таа од 15. август. Комисијата доживеа реприза, но овој пат со поголема публика. Сите советници, неколку представници на јавните предпријатија за другите точки и медиумите. И како што видовте тие ги сменија плочите, денеска ги местевме утринава звездите, во меѓувреме чувме дека треба да управата нешто мора да се направи. Веднаш реагиравме, мојата секретарка пише допис, што треба да се направи за ова да се одобри. Советот е само една од алките во процедурата за да се реализира идејата. Некој излагал, рече председателката на Советот. Денес ние не баравме вие да дојдите да ни објасните, ние ве слушнавме вас и ние ги видовме вашите намери дека се добронамерни. Никој не рече дека вашите намери се недобронамерни. Ние баравме некој да дојди да ни даде информација, бидејќи видете, ние имаме угостителски објекти кои поставуваат урбана опрема, имаме продавници, имаме се, меѓутоа сите тие треба да исполнуваат еден куп услови за да стигнат до таму. И сега наеднаш во три дена ние добиваме нешто сосема ново на пола широк сокак. Покусата дискусија повторно се огласи директорот на фестивалот. Барање до управата за заштита на културно наследство испратиле денеска. Разбирам и благодарам што ми појаснивте. Јас имам едно прашање. Значи јас звездите не ги најавува воопшто во јавност додека не добивме дозвола тоа да го правиме. Пред 10 дена почнав да го објавувам во медиумите. На МИА, на главната агенција ги промовиравме. Ако имаше проблем, ќе бев многу среќен да ми кажевте на време. Да можам тоа да го запрам тогаш. Значи на 10 дена немаше да ги најавувам. Кога ги чув некој во медиите дека тоа се случува, тогаш да ми јавевте, ние немаше да копаме и да местиме. Мене ми изненадува лично што тоа се случува сега, на самиот почеток на фестивалот. И тоа не можам да го спречам јас, сега не можам ништо да направам. Она што можам да ве замолам и да ве прашам, она што е како постапка, јас не можам да, сигурен сум, по муабетите што ги правев и со бившата министерка, и со градоначалникот, луѓето кои сега ме поканија да го презентирам ова, добив печеток дека и едните и другите го сакаат. Има ли начин, ако тогаш не поминало на совет, да се помине сега, бидејќи сте собрани, зашто тогаш ме викнаа на комисија. Ако сте на вистина за звездите, дајте сега тоа да го поминеме, а ние ќе ја тераме нашата постапка, па ако рече управата за заштита на културни споменици не е во ред, ќе ги вадиме, што ќе правиме? Силата на законот и заштитата на културното наследство, спомениќните обележија и старото градско јадро се обврска на управата. Самата управа за заштита на културно наследство, согласно мерките од законот за заштита на старо градско јадро, може ќе ми речи дека не може да биде на пешачка на патека, дека треба да биде пред домот на културата. Место положбата, ние како совет не можеме да определиме ниту процедурата. Седницата на Комисијата за јавни и комунални дејности со која председаваше Бојан Бојковски заврши со истиот исход, а правните прашања веројатно ќе се решаваат по завршувањето на отворањето. На крајот на оваа дискусија, некои од советниците коментираа дека битолчани пак биле надмудрени од Скопјани.